известува дека само за минатата година, 2022 година, од буџетот на Министерството за политички систем се исплатени фантастични 160.000 евра хонорари за други договорни работи. Значи, не за договор на дело, не за вработување на службеници, туку за други услуги кои што биле направени кон ова министерство. Какви се тие услуги? Кратко да ви објаснам. Во Министерството за политички систем секојдневно 30 вработени службеници работат на пишување на порталите кои што ги уредува Артан Груби и неговите соработници. И кога БЕСА е во влада, пишуваат „БЕСА е добра, Алијанса не чини“. Кога БЕСА ќе излезе од влада, „БЕСА не е добра, БЕСА е црна, БЕСА е лоша“, тогаш „Алтернатива е добра, Алијанса и Таравари се лоши“. Кога Алијанса ќе влезе, Алтернатива ќе излезе, тогаш „Алијанса е добрата партија, овие другите сите се настроени против државата и против владата“. На крајот од криштата, многу е мизерно што со буџетски пари се плаќаат службеници да пишуваат текстови за Ангелинка Петкова, реплика.